По најавата за изградбата на двете нови патарини на автопатот Штип-Скопје, се појави и доста револтираност кај граѓаните. Всушност, проблемот е во цените со кои во еден правец Скопје-Штип би чинело 160 денари, во споредба со досегашните 40 денари. Меѓутоа, на денешната пресконференција на министерот за транспорт и врски Бочварски, тој истакна дека потребата е патиштата да бидат одржувани, а нашата држава е една од малкуте во кои се плаќаат релативно ниски цени за патарини. Во однос на патарините, се работи за регулатива која што е донесена со одлука на влада и таа има свој правилник како и колку се наплаќаат патарините. Можам да информирам дека тоа изнесува 2,57 денари по километар. Дали се работи за еден, за друг автопат, цените на чинење на патарините се исти. Дали се возиме кон Велес, кон Штип, по автопат, кон Гевгелија или кон Тетово, или кон Куманово, цените се исти, така што можете сите многу едноставно да пресметате, а секако автопатиштата се начин за побрзо движење на граѓаните, за побезбедно движење на граѓаните и заради нивно идно одржување, за да тие траат подолги години, секако е потребно да се плаќаат патарини, впрочем и секаде и во Европа и во светот се наплаќаат. Како што истакна Бочварски, одлуката е на граѓаните дали ќе плаќаат патарини и ќе патуваат побрзо и побезбедно, или пак ќе патуваат поевтино, но по старите, веќе постоечки регионални патишта. За да имаме квалитетна патна инфраструктура, за да можеме како држава да придонесеме тие патишта да се редовно одржуваат и во делот на зимско одржување, кога имаме снежни наноси, за да можат тие патишта да се одржуваат и тековно со поставување на нова хоризонтална сигнализација, вертикална сигнализација, поставување на заштитни мрежи и огради, тие патишта секако мораат да бидат редовно одржувани. Имаме мрежи за заштита, поради тоа што на тие патишта се вози многу побрзо отколку на регионалните патни правци, секако тоа ја чини државата и тоа треба да се сервисира од страна на граѓаните. Јас верувам дека сите граѓани кои патуваат и во странските држави ги плаќаат патарините, така што и ние како држава треба да си ги одржуваме нашите патишта и цените за наплата на патарините значат поквалитетни патишта за денешните и за идните генерации. Новите две патарини се предвидени за една кај Преод која ќе чини 50 денари и втората кај Кадрифаково 70 денари. И веќе постоечката од 40 денари значи дека за патување по автопат Скопје-Штип во два правци ќе се плаќа 320 денари.